Кученце, желка и змеј. Јас сакам да подом. Купете полиса за домаќинство од Осигурување Македонија и помогнете за реновирање на еден дом во СОС Детско село. Тука сме. Осигурување Македонија, Виена Иншуренс Груп. Четврти пораз на Мундијалот за Македонија, загубивме од Русија. Каде ти ги виде причините за поразот? Па видете, причини секако дека има кој ќе се изгуби. Секогаш на нашиот противник, нивниот најдобар поединец и нивниот голман. Веќе ни се повторува. Тоа беше со Шего, сега со Киреев. Истото ни се случи со Перес де Варгас, можеби чак и најдобар. Истото ни се случи со Густавсон. И тука треба да ги бараме причините за поразите, каде што бевме блиску, се носевме со една Русија која што има само еден изненадувачки пораз од Бразил и од Франција во последните секунди, беше во егал и водеше цел натпревар против Франција. Сериозна репрезентација со сериозни играчи, сериозен ростер, бевме тука. Нашиот тренер одлучи да даде последните 15 минути на сите играчи, големо искуство за нив. Добивме уште еден играч, Горан Крстевски, поšto е по мене е мултиталент, може би малце по-професионално треба да се посвети на ракометот и од него во иднина ќе имаме во наредните 10 до 15 години играч од висок калибар. Добија шанса Серафимов, Танковски, Поповски исто така, Пешевски исто и он млад, да не го заборавиме. Од грешките треба да се учи, разочараност постои, меѓутоа треба да се носиме со тоа, треба да бидеме стрпливи, систем имаме, треба да го надградуваме и не смееме на нашата нација која е спортска нација, ракометна нација, да им го одземеме задоволството, да се предадеме и да секој јануари да не го нема тоа задоволство да не гледат на големи надпреварувања. Спремни сме да примиме и позитивни критики, затоа што и ги заслужуваме, со аргументи, секако, меѓутоа треба да се гледа и позитивно на некои работи. Победивме само азијски репрезентации, Јапонија и Бахрин, ниту една од Европа. Тоа е сплет некаков на околности или на вистина сме за втор ешалон? Па видите, бевме блиску со сите, не се предадовме, не тргнавме со бело знаме ни против една репрезентација, иако знаејќи дека со Хрватска и Шпанија се можеби едно ниво погоре од нас во одреден момент. Ростерот е кратов, како што поминуваше првенството, губевме и од енергијата, меѓутоа не се посрамотивме. Значи, некојаш кога не калкулираш во животот, очекуваш во иднина да се врати, се надеваме дека ќе биде така. Сега максимум што можеме да го повториме пласманот од Франција, тоа ќе го сметаме за успех, за стагнација, за неуспех? Не, видете, сега да кажам дека е успех, тоа ќе звучи неодговорно од мене, значи не може да биде. Неуспех, можеме да го наречеме неуспех, меѓутоа треба да гледаме на позитивните работи, на она што го работиме. Времето ќе покаже да сме живи и здрави, дали сме биле во право или не. Како што кажав, од грешките се учи и ќе пробаме да не учиме, имаме многу што да поправиме. Јас кажав дека можеби треба да најдеме некој тренер ракометен кој што е специјален за реализирање на зицери, очи во очи со голман. Ако ги подобриме тие работи, мислам дека ќе можеме да изненадиме било која репрезентација, да се нашалиме малце и во поразот. Треба да се биде позитивен, но ете и вие сте сами видовте дека тие се причините. Значи имавме повеќе од, ајде да не претерам, повеќе од 10, можеби 15 зицери очи во очи со голман. Нема што да бараме. Ова е сериозен ракомет високо ниво. Македонските тренери побара извинување од тебе за онаа изјава дека не се работи стручно во клубовите и со младите играчи. Јас не ги нападнав, значи многу погрешно бев сватен, тоа го прочитав, многу погрешно бев сватен, ја не ги нападнав тренерите, никогаш нема да си дозволам да ги нападнам било кој тренер. Секој тренер си има своја визија, свој начин на работа. Јас само ги нападнав во наводници клубовите кои што дозволуваат да им се дава шанса на половични странски играчи кои доаѓаат во Македонија, а не им се дава на овие таленти. Талентите како Горан Крстевски, еве сега да го земам за пример, има 5 до 10 минути минутаж, дали и таа прошлата година. И ние сакаме да ни реши надпревар со Русија и со Шпанија и со Хрватска. Тоа е невозможно. Значи нашите треба да имаат предност затоа што кој се направи добра селекција, поголем дел од нив имаат голем квалитет. Само тоа, значи бев погрешно сватен и нема што да се извинувам. Јас само ги нападнав клубовите кои што политиката на клубовите кои што ја протежираат. Јас бев среќен кога Вардар беше европски шампион, ама само со Стојанче капитен. Да, убаво, супер. Македонија се израдува, меѓутоа нашата еднина каде е?
Тоа е, нажалост. Разликата е во квалитетот. Сега со нови поволности за корисниците на картичките Верна. Само на бензинските на Макпетрол.